Štipската библиотека започна нов проект наменет за најмладите на Словенка како весела среда. Целта е да ги приближиме младите до книгата, значи да ја засакаат книгата преку едукативни игри, различни работилници. Денеска работиме со едукативниот центар Smart & Kids Happy. Значи, они излегува во пресред со деца од нивниот центар. Имаме денеска работилница на тема «Сакам да бидам». А што најмладите сонуваат еден ден да бидат? Тука е многу интересно и јас сакам да бидам сликар. Јас сакам да бидам полицаец за да не се случуваат сообраќајки. Тука цртам и бојам. Својата креативност на тема «Сакам да бидам» течињата ја покажаа и преку поезија. Сакам да бидам библиотекар со книгите, да се дружам секој што сака знаење, вистинската книга да му ја пружам. Сите светски умови библиотекарот ги знае, тој е главен во библиотеката, секој мора да признае. Инаку проектот е наменет за деца од 2 до 5 години и ќе се одржува секоја среда во просториите на Штипската библиотека.